Министерството за образование и наука објави јавен повик за доделување на грантови за основните и средните училишта кои ќе реализираат заеднички наставни и воннаставни ученички активности кои придонесуваат за развој и унапредување на мултикултурализмот, меѓуетничката интеграција и толеранцијата, а кои можат да се реализираат самостојно во училиштето во кое наставата се реализира на повеќе наставни јазици или во партнерство со друго училиште. Основната цел на овие грантови, според Министерството, е промовирање на добрите практики за активностите во кои се негуваат хармонични односи кои се темелат на почитување на разликите и при тоа градејќи едно мултиетничко и мултикултурно општество, со што се овозможува градење на современи, успешни и ефективни воспитно-образовни установи кои ќе ги промовираат мултиетничките и мултикултурните вредности, индивидуализираниот пристап кон учениците, позитивна емоционална клима и конструктивна повеќенасочна комуникација во пријатен и поттикнувачки училишен амбиент. Грантовите во висина до 30.000 денари ќе бидат доделени на 90 училишта, од кои 65 основни и 25 средни училишта, кои ќе бидат селектирани со рангирање од комисија за вреднување на пристигнатите апликации согласно одредените критериуми. Активностите поддржани од грантот треба да бидат планирани во годишната програма за работа на училиштата и да се реализираат заклучно со крајот на наставната 2017-2018 година. Предуслов за одобрување на грантот е финансиско учество на училиштето од минимум 10% од вкупниот износ на грантот. Средствата може да бидат обезбедени од страна на училиштето, општината, бизнис заедницата или родителите. Евалуација и рангирање на доставените апликации ќе врши комисија формирана од министерот за образование и наука, а листата за избраните училишта за одобрен грант ќе биде објавена на страната на Министерството за образование и наука најдоцна до 31 јануари 2018 година. Секое училиште кое ќе добие грант за организирање на активности кои придонесуваат за развој и унапредување на мултикултурализмот, меѓуетничката интеграција и толеранција е должно до крајот на учебната година да го достави извештајот за реализираните активности до Министерството за образование и наука. Аплицирањето ќе трае најдоцна до 21 декември 2017 година.